Измина и вториот полициски час ширум земјата, кој што беше воведен како најригорозна мерка за заштита на здравјето на граѓаните од пандемијата со коронавирусот. Но статистиките на велешката полиција покажуваат дека граѓаните се дисциплинирани и ја почитуваат мерката за забрана на движењето. Во изминатите две вечери, велешани ја почитуваа забраната за движење за време на полицискиот час. Министерството за внатрешни работи апелира да се почитува оваа забрана како би се заштитило нивното лично здравје и колективното здравје. Кога станува збор пак за територијата на целата земја, полицискиот час вчера не го почитувале 22 лица, додека за време траење на првиот казни ќе платат 12 лица. Во текот на изминатото деноноќие се казнети и 15 лица во Велес, но за непочитување на мерката за носење на маска. Казната е 20 евра, но доколку се плати веднаш или во првите 8 дена, истата се преполовува и изнесува 600 денари.